Пета година по ред, Свети Кирил и Методи, Делчево ги слави како патрони на градот. Свеченоста со низа на активности започнува со света архиерејска литургија во новоизградената црква Свети Наум, која е дел од големиот храм во изградба, кој го носи името на светите Кирил и Методи, а се наоѓа во градскиот парк во центарот на Делчево. Со литургијата ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој потоа со кршење на славски колачи и водосвет ќе го возобнови и споменот на старата црква Свети Кирил и Методи во дворот на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, врз која во 1961 година било извршено безбоштво и целосно срушена. На истото место пред две години беа возобновени нејзините темели и изграден параклис кој го носи името на ученикот на светите Кирил и Методи, Свети Климент Охридски. Ги информираме граѓаните на општина Делчево дека по повод утрешниот празник, 24 мај, денот на семакедонските и сеславенските просветители Свети Кирил и Методи, во 7 часот ќе се одржи литургија во црквата во градскиот парк, а од 10 часот ќе се пристапи кон спроведување на светата литија до црквата во дворот на Средното општинско училиште Методија Митевски Брицо во Делчево. Ги покануваме за оваа прилика сите граѓани на општина Делчево, сите добронамерници да присуствуваат и на свечената литија и на свечената литургија. Големата трка Делчево трча за здрав живот, која беше планирана како дел од активностите по повод Свети Кирил и Методи, е одложена и ќе се спроведе во месец септември.